Многу време се говореше и многу време работевме на развојот на таа стратегија за развој на женското предприемништво и не ја доставивме ние до Министерство за економија, туку напротив, таа беше инициирана заеднички со Министерството за економија и ние им ја одработевме заедно со експерти од Хрватска и заедно со Министерството за економија во Македонија и сега во моментов таа стратегија е на подпис кај министерот, каде што се надевам дека тоа набрзо ќе биде и подпишена, каде што се надевам дека и набрзо ќе биде усвоена. Зошто имаме стратегија и кои се состојбите за женското предприемништво? Тука можеме да кажеме дека имаме согледано три клучни индикатори, тоа се Gender Inequality Index, кој што е на Обединетите нации, тука е Global Gender Gap, кој што е од Светскиот економски форум, како и Social Institution and Gender Index, кој што е од OECD. За жал, бројките не покажуваат дека стоиме добро во сите овие три показатели. Значи, каде што, ако зборуваме според Gender Inequality Index, имаме пет индикатори и тоа показател на економска активност, показател на зајакнатост на ниво на образование и средно училиште, учество во структурите на парламентот, показатели на репродуктивното здравје, како и плодност на жените и смртността на мајките. Сите знаеме дека на сите овие пет индикатори ние не стоиме добро. Ако говориме според Global Gender Gap, кој што е индекс на глобален родов јаз, ги мери родовите основни разлики во пристапот до ресурси и можности, и тој е еден од подиндикаторите е економската партиципација и пристапот кон можностите, кои се темели пак на четири показатели во однос на жените и мажите, и тоа се следните категории. Учеството во работната сила, еднакви плати за слична работа, процената за работувачка, како и учество во категорија на законодавни функционери, функционери од повисок ранг и менеджери. Сите ние, сето ова до сега можам да кажам дека го споменавме и во предходните овие говори. Сега јас би ги скокнала другите Global Gender Gap и Social Institution and Gender Index од OECD, затоа што сите овие информации може да бидат најдени на веб, така да кој сака можеме и да им ги доставиме. Тие се основа зошто ние ја градиме нашата стратегија. Меѓутоа, би сакала да се осврнам на оценката на состојбата на економската активност на жените во Македонија, каде што можеме да кажеме дека имаме неколку точки, каде што викаме предприемачката активност во професионална смисла, тоа е започнување на нови бизнис потфати. Таа е темата која што нам не е горлива. Вработеноста, меѓутоа не само вработеност како можност за заработка, туку и за можност за добра заработка и за можност за напредок. И вклучителност на собственичките или управувачките активности. Е, сега, тука велиме дека информациите и изворите на информации за оценка на состојбата на економската активност на жените се уште не се систематизирани и не се поврзани. Така да ние, во принцип, сите ова што го говориме до сега, го кажуваме од наша лична перцепција. Меѓутоа, нема систематизиран еден пристап. Изданието Woman and Men во Македонија, која што го издал Државниот завод за статистика дури во 2008 година, значи од тогаш наваму немаме ништо ново, ја опфаќа податоците за населението, образованието, социјалната грижа, пазарот на трудот, меѓутоа нема информации за собственичката структура во стопанството и платите. И при тоа се уште немаме никакви информации, ниту за собственичките структури, ниту пак за платите, како се движат. Она која што го налагаме, со која што сакаме да работиме во стратегијата, е исто така дел од тоа. Имаме и други показатели по кои што ја работиме ние нашата стратегија, меѓутоа, јас сега би сакала да ги скокнам тие сите други прашања, и она што сакам да говорам сега пред вас е да говорам за индикаторите, како и за акцискиот план во стратегијата, бидејќи тие се главните и тие се основните. Што и како ќе се работи на стратегијата на национално ниво.
Значи, имаме и различни индикатори, каде што видиме рамка на политики за поддржување на женското предприемничество. И при тоа ефективниот развој на женското предприемничество бара сеопфатен сет на политики. Значи, потребно е да се дизајнираат и да се развијат сет на комплементарни политики и алатки базирани на факти од страна на релевантните владени институции со цел да се големи потенцијалот на женското предприемничество. Тука јас би додела не само и владините институции, туку и сите засегнати стейкхолдери, бидејќи без нас пак владините институции не можат да стигнат до она која што сакаат да го стигнат, т.е. не можат да стигнат до информациите кои што им се непотребни, кои што им се потребни. Тука велиме дека според SBA асесментот сме на ниво 2. Што тоа значи? Тоа значи дека нешто почнало да мрда на оваа тема, почнало да се разговара на оваа тема, меѓутоа не се прецизирало и не почнало вистински да се работи. Вториот индикатор вели институционална поддршка за подобрување на политиката на женско предприемништво. И тоа побарува ефективен развој на женското предприемништво на регулаторна и институционална рамка за поддршка. И при тоа што е цел, каде што цел би рекле дека е владата и засегнатите страни треба да развиваат поволна регулаторна и институционална рамка. И тука сме на ниво. Добрата практика ние сите ја споделуваме и многу сакаме да ја споделуваме и тоа е добро. Дека сакаме да ја споделуваме, значи размената на добрата практика придонесува за подобра ефикасност во дизајнот и пренесувањето на предприемачкото учење. И срекни сме дека имаме такви предприемачки кои што досега сакаат да го споделуваат своето искуство, се уште сакаат, се дел од нашата менторска мрежа, се дел од нашето здружение и воопшто се дел од сите здружения кои што работат, така да велиме дека ние како невладен сектор, како чинители во општеството сме спремни, меѓутоа малце треба да сето тоа го официализираме. И сето тоа би можело да го официализираме, да речеме со наредните наши активности кои што ги имаме како здружение и проектните програми, каде што ги имаме проектите We Make и We Contribute. И сите чинители еве сега јавно ги повикувам да бидеме дел на националниот совет за развој на женското предприемничество кој што ќе се гради во иднина во наредните неколку месеци. Исто така ќе се гради и платформата, тоа е таа ќе се гради, меѓутоа таа би била она стара нова платформа која што изградивме во 2013 година, преку која што всушност и дојдовме ние до ова тело за развој на женското предприемничество и за развој на стратегијата. И индикаторот 4 би бил обуките за женско предприемничество. Јас би рекла дека обуке никогаш доста. Сме правеле, се прават, прават и различни други организации, прават и државните институции, прават обуки многу активни чинители, меѓутоа обуки никогаш доста за женско предприемништво. Зошто? Затоа што предприемништвото едноставно не стои, а ако не стои предприемништвото, не треба да застанат ниту пак обуките. Она кое што е ново, кое што можам да го принесам сега од конференцијата на која што бе вчера и завчера, е дека се спрема Европска стратегија за тренинг, таа е преку Youth Workers, значи се спрема една нова иницијатива на европско ниво, тоа е развој на Youth Workers, кои што ќе работат на развој на тренинзи за младите луѓе, каде што се збореше и за развој на тренинзи за предприемништво, па дори и за женско предприемништво, така да таа е една добра иницијатива во која што ние е полекама сигурно го фаќаме чекорот дека можеме да чекориме заедно со Европска Унија. А секако сите имаме различни пристапи, сите имаме различна позиција што сакаме да направиме со таа стратегија, меѓутоа секоја држава има право да си направи свој акцијски план, така да ние во делот од акцијскиот план ќе го ставиме и работењето на женското предприемништво и обуката, тоест припремата на младите девојки за предприемачки вештини. Ако ги поминавме веќе овие индикатори, сега јас би поминала на пречки кои што го одржуваат решувањето на проблемите за јакнење на женското предприемништво и при тоа сега ќе се повторам, тука би биле културно-социјалните препреки, пристап до финансии и пристап до информација. Она кое што можам да го кажам како здружение е дека ние а во близка иднина ќе имаме веќе не еден, туку два портали кои што ќе бидат насочени за споделување на информации.
а тие портали се исто во партнерство и во рамките на проектните програми кои што ги работиме годинава, така да пристапот до информации, било што за предприемништво, за можностите, за финансии, за секакви други препреки, ќе бидат пристапни на нашите портали кои што ќе бидат редовно ажурирани од нашата страна. Ако веќе говоревме за пречките, значи тука се културно-социјалните препреки, пристап до информации, значи тука имаме разни пречки кои што се, да речеме, контекстуални, структурални пречки, значи економски пречки, меки пречки и многу други пречки. Меѓутоа, зошто велиме дека имаме пречки? Затоа што тие треба да се решаваат. Е сега, јас ова сето со пречките ќе го спокнам и одам на целите и стратешките приоритети на стратегијата. Зошто? Затоа што пречките сите си ги знаеме, доволно ги говоревме. Сега јас би сакала да говорам за целите и за стратешките приоритети на стратегијата. Значи, приоритети од аспект на јавни политики, од аспект на интересите и потребите на жената и од аспект на институционалната инфраструктура. И при тоа имаме стратешки приоритети, кои што велиме дека се на средноручно и долгорочно. Стратешките приоритети велиме дека се креирање на половен амбиент за поволен амбиент за развој на женското предприемништво, обезбедување на системско поддршка за развој на женското предприемништво, креирање на инфраструктура за поддршка и при тоа промоција, вмрежување и застапување. Сето ова понатаму подолу е поделено на подмерки кои што велат дека тие подмерки и подактивности значи треба да се сработат, меѓутоа сепак можам да кажам дека доколку ние не седнеме сите заедно со институциите, со министерствата, сето ова кое што овде е напишано, да го одработиме, нема да имаме можност да напредуваме во нашите во развојот на женското предприемничество.